Во петок Штипската клиничка болница ќе распише тендер за сервисирање на апаратот за лапароскопска хирургија. Пресметката е веќе пристигната, а сервисирањето на апаратот, односно неговото повторно ставање во функција, ќе чини околу половина милион денари. Во телефонскиот разговор, економскиот директор Елизабета Папарова истакна дека во моментот се во фаза на подготовка на тендерската документација, а веќе во петок ќе биде распишан и самиот тендер. Апаратот за лапароскопска хирургија не работи неколку месеци, па пациентите се приморани ваквите операции да ги прават во Скопје. Во меѓувреме, на 7 октомври ќе се отворат и понудите за сервисирање на компјутерскиот томограф, кој речиси половина година е надвор од функција. Набавката на нови цевки ќе чини 1 милион и 600 илјади денари, пошто апаратот повторно ќе работи. Штипската клиничка болница компјутерскиот томограф го доби во 2012 година, како дел од големиот тендер на Министерството за здравство. Покрај томографот, тогаш болницата ги доби и магнетната резонанца и ангиографот.